Уште една крводарителска акција се одржа денеска во просториите на Општинската организација на Црвен крст Кочани, на која крв даруваа 23 крводарители. Оваа крводарителска акција се организира секој последен четврток од месецот, а до крајот на годината покрај редовните две ќе се одржи уште една вонредна крводарителска акција на која таргет група ќе бидат млади крводарители, информираше Анета Коцева, секретар на Општинската организација на Црвен крст Кочани. Денеска во просториите на Општинската организација на Црвен крст Кочани се спроведува редовна крводарителска акција во соработка со Институтот за трансфузионна медицина од Штип. Акцијата започна во 8:30 часот и ќе трае до 14 часот. Ова е 14-та крводарителска акција која реализираме во текот на оваа година. И очекуван број на соберени крвни единици околу 20 до 25. До сега имаме 11 собрано крвни единици. До крајот на годината планирана уште една редовна крводарителска акција која, нели, која се одржува секој последен четврток во месецот, но дополнително планираме и уште неколку вонредни акции кои ќе се спроведат. Акцијата се спроведува во соработка со трансфузионната медицина од Штип.